Веќе сме навлезени длабоко во летната сезона, а оваа година плажите во Охрид, како што можеме да видиме, се делумно полни, со тоа што, како што велат и самите сопственици на кафулиња во плажите, видно е намален бројот на посетители оваа година. Секако се разбира, сето тоа се должи на состојбата со COVID-19, па поради тоа и одењето на плажа оваа година е сосема различно од она што го паметиме во минатото. Сега се почитуваат посебни протоколи кои пропишуваат задолжително носење на маска и држење на социјална дистанца од 2 метри на плажа и во вода. На плажите во Охрид пак, каде што има значително повеќе луѓе, исто така се внимава на социјалното дистанцирање помеѓу лежалките и чадорите, како и помеѓу самите присутни. Меѓутоа, она што може да се забележи е неносењето на заштитна маска при движењето на гостите по плажите. Вработените во кафулињата на самите плажи задолжително носат заштитна маска, но како што велат и самите тие, малку е потешко да се контролира кој од гостите ги почитува протоколите, иако на некои од плажите има поставено редари кои будно ја следат состојбата. Согласно протоколите за работа, на плажите задолжително е и точното и видливо информирање на посетителите со информативно-едукативен материјал во однос на почитувањето на основните превентивни мерки и начинот на однесување. Меѓутоа, од она што можевме да го видиме, на секоја плажа не е поставена плаката на која се истакнати овие норми кои треба да се почитуваат. Иако на некои плажи во Охрид ситуацијата наликува на онаа од минатите години, сепак бројот на туристи во градот е преполовен, а почитувањето на протоколите, посебно носењето на маски по плажите, се чини дека зависи индивидуално од волјата на самиот гостин. Покрај во Охридското езеро, посетителите можат да се разладуваат и во Преспанското. Меѓутоа, бројот на туристи, како што можевме да видиме на неколку плажи во претор, е навистина многу мал, додека локалните работодавци на плажите велат дека воопшто не се задоволни од досегашната посетеност. Годинава во претор ниту издавањето на камп приколките не е актуелно, па така луѓето кои издаваат велат дека оваа сезона тоа е преполовено. На плажите пак, со самото тоа што има мал број на туристи, се спречува секаков вид на групирање, а се почитуваат и протоколите за држење на 2 метри растојание помеѓу лежалките, како и 4 метри помеѓу индивидуалните чадори.